Гевгелие ке добие прочестителна станица. Позади оваа инвестиција застанува Министерството за животна средина. Изградбата веќе е во тек. Министерот Изаири смета дека изградбата на истата е приоритетна, со што се направени поголеми напори за скорешно ставање во функција на истата. Па според планот, грубите градежни работи до крајот на годината ќе се завршат. А пошто како втор дел се и технолошките процеси да се монтират и се очекува до крајот на јуни следна година да се пушти во употреба. Пристигната станица е со процената вредност од 9,7 милиони евра. 6,7 милиони евра се од Швајцарската агенција за развој СЕКО, 2 милиони евра од грчката влада и остатокот, значи, милион евра скоро е од Министерството за животна средина, владата на Република Македонија и Општина Гевгелие. Вкупната вредност на оваа инвестиција изнесува 9,6 милиони евра. Покрај македонски пари за изградба на Гевгелиската прочистителна станица се обезбедени близу 2 милиони евра и од Грција, бидејќи чистата вода која ќе истекува од станицата ќе завршува во Егејското море.